Господе, што во овие тешки времења не остави гладни. Море, фала ти тебе, домакине, што одиш во далечни места, па не носиш за јадење. Оти ако не беше така, во оваа голема суша не ке можевме ниту нешто да собереме, ниту нешто да се купиме. Ето. Така е, така е. И гледам, домаченке, овие луѓето во место во наше се свиткале од глад. Чушете, немате да сте кажале на некога дека имаме многу јадење, не ќе можеме гладниве да ги збркаме од предпартив. А знаете како е? Гладен човек, жив дјавол, ќе ни влезе дома и се ќе ни креме. Така, така е. А и од ова последново се што го донесе, ништо не остана. Се тенче или се тенче. Гледам ја, оти ти пак ќе треба да одиш на пат. А ти ке многу е далеко. Знаеш колку има зодиња? Како не знам. А ти, синко, нема да си кажал на неко од твоите другачиња дека имаме за јадење. А? Се ќе кажал дека и ние сме гладни. Разбрав? Разбрав, бре, татко, разбрав. Секој ден истото ми го кажуваш. Не плаши се, бре, домагина. У мене тој, кај ка кажува. Не бере гајна. Ја да му кажам. Нема ништо. Се што имавме во црквата, дадовме. Арно што даваа додека не беше гладот. Ама ете, се си отиде. И маслото, и брашното, и шеќерот, и солта, и парите, се си отиде. Има богати луѓе, ама си молчат. Тие имаат и одат оддалеку си купуваат за јадење. Овие сиромасите немаат пари ни да одат да си купат оддалеку. Ете, дедо Марко, си отиде и тој кутриот. Од глад умре човекот. Доставил да има јадење за помладите, за децата, за внуците, тој не јадел. Неговите така велат, ама ние многу убаво знаеме. Кога умре беше коска и кожа. Не знам, не знам што да правиме. И велиш, домаченке, тоа што го донесов последниот пат е при крај, а? При крај, се тенџи. Има може би за ден-два уште, ама готов, ке го снема и тоа. Ако е така, домаченке, јас да се го фатам патот под ноже, ке тргнам утре рано, ке се бајдам. А ти види таму, што треба, што не треба, за да знам што да донесам. Не бери, Гајле,
Се си знам што треба, се ке ти кажам. Море да даде овој Господ, да ја запре оваа суша. Па и кај нас нешто да се роди, да не се имачеш повеќе да не одеш на толку далечен пат. Чулте, Господ, домаќинке, чулте, Господ. И како што реков, рано се бале ке тргнам, уте вечер ке се вратам. Е, така, со Господа напред. Ништо не остара во црквата, ништо, ни за нас, ни за народот. Се мислам нешто, само не знам дали ќе фати место. Кажи, дело попе, се тики два ума појќе мислат од еден. Глади сиромаштија, глади сиромаштија го зафати место. Нема што да се јаде. Ама нели, рековме, оти има богати, што весь ден одат некаде и се враќаат. Одат? Одат таму кај што има што да купат. И тие си јадат. Вака ќе направиме. Утре, јас и ти, ќе одиме во куќите на богатите. И секој нека даде колку што мисли дека има. Аха, тој што е побогат да даде повеќе. А тој што не е толку богат, ќе даде помалку. А од кај знаеме дека нема да не лажат? Ми сите знаеме кој колку е богат во село. Ќе одиме кај помалку богатите прво и ќе им кажеме дека богатите дале толку и толку. И на богатите ќе им биде срам да дадат помалку. Е, токму така. Секој ќе сака да се покаже побогат од другиот и ќе даде повеќе. Умен си ти, дедо попе. Утре ќе трнеме од богат до богат. Ќе собереме пари, ќе одиме, ќе земеме јадење и ќе им го донесиме. И слушај, да ти кажам. Синко, немој да чепкаш во работите. Остави ја мајка ти да види и да спасти се како што треба. Леле, леле, шуба и работи се донел до мајкине. Е, сега, сите овие, јас ке си ги наредам и белким ке имаме за две недели да јадеме. Да. Ама ти некако ми изгледаш изморен. Да си прилегнеш малку, да се одмориш, арно? Ами? Да. Синко, тебе да ти кажам нешто. Надвор никако да не си носел јадење. Не разбра? Никако. Те разбрав. Знам, мајко, знам. Се тоа па тоа ми зборуваш. Е, така, така. Ке заборавев да ти кажам. Што? Во нашево село собираат пари од богатите. И кај нас дојдоа? Ама јас им кажав, оти не си дома. Што зборуваш, мори? Кој собира пари, а? А бре, попот и клисарот собираат пари од секого, ама според богатството. И сетнен ќе оделе да купуваат храда за гладните и сиромашните. Од секого, според тоа колку е богат, а? Така кажа, де, така кажа. Туку кажува што ќе правиме. Ке им дадаш? Што збораш, мори? Да им дадам пари. Ајде, мори. Синко, ајде, оди ти во твојата одаја. Мајко, дај троа од алвата. После, синко, после ти реков, оди во одејата. Ајде.
Седи, жена. Слушай, вака ке направам. Сега аз ке излезам, ќе одам до некаде. А утре, кога ке дојдат, ке им кажеш дека уште не сум се вратил. Така ке кажам, така. Кога ке си отидат клисарот и попот, ти ке си се вратиш дома и толку ке си се спасибе од давање. Стави ми сега нешто за јадење во турбулево и додам, додека не разбраве дека сум се вратил. Среќа моја, што никого не сретнам по пат. Сокри се некаде близко до патот, за да можеш да ги видиш по пот и клисарот кога ќе си отидат. И ти тогаш ќе се вратиш дома. Така ќе направам. Слушай, доматинка, са испразни го ти ова турбуле, што донесов, и клај нешто таму за јадене, колку димам додека се кријам. Ако де, ако ќе клам, ќе клам. Чорбаджи Богдане! Чорбаджи Богдане! Вие сте, попе! Господ на помош! Здравје да имаш, чедо! Па, вие сега дојдовте, а... Ама тој не дојде. Еве, од сношти го чекаме и не се врати. А вие, подосна, ако поминате, може и тој ќе се врати. Арно, а ни ти да ни дадеш некоја пара не бива? Е, сега, знаете како е редот кај нас? Кај смеам јас да давам пари без домакинот мој? А и да смеам, и да сакам, исто ми се фаќа. Оти тој си работи со парите. Е, добро. Тогаш, друг пат да дојдем, а? А вие собравте некоја пара? Мислам, даваат луѓето, нели? Има, даваат луѓето, даваат. Поминавме кај многу богати, не дадоа. Треба да поминеме уште кај некој богат и тие ќе дадат. Има, ќе дадат. Како? Дај Боже така да биде. Сболајте. Ајде да одиме некој. Со здравје да ми одите, ајде. Велиш уште го нема? Го нема. Човеков до сега се нема забајано волку многу. Дури на лошо ми и да мислата, да ти кажам. А вие кога ќе одите да купувате? Со Господ напред, утре рано, наутро ќе кинисаме. Е, ајде, солесно нека вие. Да донесете за овој кутар народ нешто. Еми, за тоа одиме. Чорбаджијата... Ај со здрави. Ајде со здрави. Ајде со лесно. Парите наши, нека се кусо.
не ти фаќа ништо. Мене. Не можеш да ме разбереш што ти зборам. Мене. Сто пати ти ја кажано. Сто пати. Абе. Па дијала, бре. Како да слушам некој гласови, а? Ајде, кајте, за вас. Морам да се скријам. Што тргнав со тебе? Кај се една фовде, ни една грмушка нема. Кај да се скријам, кај? Ај, мајката. А, не можеш. Како ќе се застане? Затоа, големо на дрво. Само ќе се залепам, зале. Чекај. Бог да чува. Прво да чујам од кај дојдат на совица. Бог да чува. А ми, што? Од ваму дојдат гласовите, така да тие ќе мора да поминат од тука, а јас ќе се скријам од ваму и така нема да ме видат. Ајде, Бог да не кристе. Кајте, ајде, кајте, за вас се мислам, шо тргнав со тебе, со кого сум тргнал овде во планинава додам. Абре, чекај се, умори, не можам да трчам по тебе. А, не можеш. Како, чекај, застани. Слушай, јас пак мислев дека со некој умен човек имам работа на со тебе, Бог да чува. Значи јас да ти кажам, ти порно да престанеш да зборуваш, оти може да тепачка да дојде на си Степан. Така е, така е, затоа јас ке престанам, оти паметниот попушта. Не, не, тој бил умен, јас сум бил будал. Не, була, е, сега, була, була, кога ти? Ама ке одам була. Сега. Чекай ме, чекай, кај кај, оди, чекай, сам немој дојде. Чекай, полека камера. Ле, ле, види го будала. Види го будал, пресамни кавлич. Не, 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 не. Хе, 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 познав по гласовите од моето место се. Хе, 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 ле, ле, се укочив, се здрвив. И ми како нема да се здрвам, не смев да мрднам ни со малото прста, шо се вели, оти ако мрднев, ќе шушнев и ќе ме виде и после шо? Што е работа, бе? Абе, не можам да се мрднам, бре. Како да сум залепен за дрвото, бе. Абе, нешто, абе, што се случува со мене? Абе, јас на вистина сум залепен. Не, не, шо ме стајде. Вака ли ќе останам? Луѓе! Ме слушали некои луѓе? Ама, помагајте! Луѓе! Помагајте, луѓе! Ме слушали некој, луѓе! Не, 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 не остана вака луѓе! А, зошто? Абе, што сум се развикал, како не токму по овде, дали на три дена поминува по еден човек? А, не, не, останав, зошто? Зошто вака, зошто? И беше скржав, не сакаше да дадеш за сиромашните. Сега и дрвото е скржаво, не сака да те пушти. А, е тоа ќе, тоа ќе. А, места са клетвата. Места за клетвата затоа што избегав, затоа што се сокрив и затоа што не сакам да дадам пари. Тоа ќе да е. А, вака ли да умрам, бле? Ле-ле! Далек пат не чека дедо Попе. Дај Боже да одиме и пак да се вратиме. Зарно одиме, ќе помогне Господ да се вратиме. Само да го поминеме оваа мака да ни преживее народецот. Ќе дојдат подобри времења. Ако не дојдат подобри времења, ако не престане сушава дедо Попе, ќе ни избега народот. Туку барем леп да најдеме. Ајде, ќе даде Господ, ќе даде. Ајде да одиме. Со здравје па ќе се вратиме. Устата ми се исуши. Ај, Јовани, нека луѓе! Баба! Ај,
Da slušam glasovi? Da? Neko je dođe, a? Luđe! Luđe! Pomagajte, Luđe! Pope, čekaj. Pomagajte! Slušaš? Neko je kako da vika. Vika! Luđe! Pomoš! Da mi vika? Pomoš! Pomoš bar! Pomagajte, Luđe! Ja slušam, ma. Ne gledam nikoj. Koji si, ve? Koji si ti? Ja sam! Za drvo to što go gledate! Pomagajte, ljude! Pomagajte! Ajde! Ajde da vidime. Što je rabotava? Na zor ti je nekoj čovjek. Galiba, pomagajte, vika. Ljude! Ko je ovaj čovjek? Što je ovaj rab? Ja sam! Čobađi Bogdane! Ja sam Bogdan, ama porno da ne sam. Vi jeste od Boga dadeni. Bog me dade da me spasite, Luđe. Od što da te spasime, ha? Kako što? Zalepen sam za drvo to i ne možem da se pomrdam. So što zalepen? Kako, zašto? Ha? Ajde da go istrgame. A da mi se odlepuva, što da pravime, istina je zalepen. Koga bi velam, zalepen sam. Ja znam kako da se odlepam, ama ne možem da je mrdam rakata. Što da pravime, Bogdane, kako da ti pomognem, a? Dedo Pope, ajde piknija rakata tvoja vo mojo desen džep i izvadi ga i parite od džepot. Mu se pušti nogata. Mu se pušti. Trisaru, aj sega ti piknija tvojata raka vo mojot lev džep i izvadi ga i tije pari od tamo. Ajde. Му се пушти и другата нога. Абе, му се пушти на вистина, ама другото му е залепено. Богдане, кажи како да ти помогнеме. Ти ми кажам, ја гледате торбата? Клисару, ајде пикни раката во торбата и извади ги и тие пари што се таму. И клади ги другите пари и да им ги дадете на сиромасите. Ајде, побрзај. Ајде. Hvala mu na gospoda što me donese tuka i što me spasivte. Hvala ti, gospode. Hvala ti što mi ja spasija dušata. Hvala ti, gospode. Hvala, prijatelji. Ne se gledajte i ne čudete se. Znam jaz deka vije ne znajete, ama i ja si znam. Odete sega i pravete mu dobro na narodot. I srećen da vije patot. Pa hvala. Hvala ti, Bogdane, na parite što gi dade. I tako ti je pari bea za njiv. Haj so zdravi. Haj so zdravi. Najde. Haj so zdravi. So zdravi. So zdravi. Hvala ti, gospode. Hvala ti, gospode, što me spasi. Ovo je golemo školo za mene. I prosti mi, gospode, prosti mi.